Со 650.000 евра општината и ресорното министерство ќе го реконструираат кровот и фасадата од штипската деветолетка Тошо Арсов. Најави денеска градоначалникот Благој Бочварски. Со оваа нова инвестиција која што ќе ја инвестираме веќе од наредните денови, кога ќе започне целата санација и реконструкција, можам да кажам дека досега, само во овие 2,5 години, само во ова основно училиште се инвестирани некаде со овие средства околу 860.000 евра во реконструкција на ова училиште. Менаџментот на училиштето повеќе од задоволен за овој, како што велат, капитален проект, не само за училиштето, но и за општината воопшто. Се радувавме на информацијата дека Министерството ќе вложува во нашето училиште. Не очекува промена на кровната азбесна конструкција, која што знаеме дека е штетна. Вакви капитални инвестиции планирани се и за останатите образовни институции во градот. Наредно училиште кое треба да го аплицираме во Фондот за капитални инвестиции, училиштето Гоце Делчев, и таму ни е потребна промена на кровната конструкција. По повеќе децениска пауза, оваа деветолетка доби нови прозори, комплетно уреден двор и асфалтиран приот до истото.